Сојузот на стопански комори на денешната пресконференција информираа дека малите и средни бизниси со иновативни проекти може да аплицираат за средства од Европската инвестициска банка. До 2020 година, 24 милиарди евра ќе бидат наменети за истражување и иновации во Европа. Извршниот директор на Сојузот на стопански комори, Митко Алексов, изјави дека се понудени соодветни услуги за компаниите кои инвестираат во иновации, да бидат подобро подготвени за пристап до финансирање од Европската инвестициска банка. Станува збор за Инофин, финансии на Европската унија за иноваторите, значи заедничка иницијатива лансирана од страна на Европската инвестициона банка во соработка со Европскиот инвестиционен фонд, со Европската комисија преку Хоризонт 2020, 2020 година. Инофин се состои од серија на интегрирани и дополнителни алатки за финансирање и советодавни услуги понудени од страна на Европската инвестициона банка со цел поддршка на инвестиции од најмалите до најголемите компании. Од страна на Европската инвестициска банка, директно финансирање ќе се однесува само за поголеми проекти, кои се со вредност помеѓу 15 и 20 милиони евра. Финансирањето на малите и средни компании или обезбедувањето на потребните гаранции ќе се одвива преку финансиските институции, поточно банките. Доколку постои дилема дали одредена компанија е мала или голема, може да се обратат до Европската инвестициска банка и да се направи евалуација.